Утрово, заедно со дел од кандидатите за пратеници во изборната единица 6 на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Обнова на Македонија, направивме средби со неколку приватни фирми во Тетовско. Газдите на овие фирми ни велат дека економијата ни е уништена и дека не треба да сме некои посебни економски експерти за тоа да го согледаме. Секојдневно имаме поскапувања, вработувања нема, има откази, а приватниците и бизнисмените се оставени без помош од државата, и тоа во ситуација кога токму државата треба најмногу да им помогне. Економијата е наука. И ако некој не може да направи таа да биде во полза на граѓаните, тогаш тој некој може да стане економски убиец на сопствената држава. Ете, тоа е она што ни се случува наназад 3 години. Затоа ни е потребна сериозна обнова. Обнова која што ќе направи младите да немаат долг за утре, а истовремено на тие млади денес да им се делат или да им се ветуваат некакви си ваучери. Тие ваучери не се ниту некаква милостина, ниту некаков економски изум од сегашнава власт. За тие ваучери парите се наши и ние ќе ги враќаме долговите за нив. Затоа велам дека време е за сериозна обнова, обнова која што повторно ќе не врати на високите места во ранг листите меѓу најдобрите. Ние тоа го можеме, го знаеме и сакаме да го направиме. Едноставно се гради иднината кога се сака татковината. И затоа на 15 јули треба да избереме повеќе за секого и повеќе за сопствената татковина. Ви благодарам.